Пет лица загинаа синоќа во стреотната сообраќајна несреќа која се случи на магистралниот пат Битола Прилепка и надвозникот за селото Беранци. Сообраќајната незгода се случила во 20 часот и 15 минути меѓу Фиат Тофас, кое било управувано од Ибраим Д, 38 години од Битола, и Фолксваген Голф, управуван од 21-годишниот АХ од село Алдинци, Крушевско. При незгодата, возачот кој го управувал патничкото моторно возило Фиат Тофас, ДИ, 38 години од Битола, како и со патниците БР, 24 години од Битола, и ДФ, 20 години од Прилеп, починале на самото место, а смртта е констатирана од доктор од брзата помош во Битола. Патничкото моторно возило Volkswagen Golf, управувано од лицето АХ, 21 година, како и со патникот МЈ, 18 години, двајцата од село Алданци, Крушевско, во незгодата се здобиле со тешки телесни повреди, опасни по живот, а додека лицата ЗА, 17 години, и АН, 19 години, двајцата исто така од село Алданци, Крушевско, починале на самото место на незгодата. Возачот на Голфот АХ, како и неговиот сопатник, 18 годишниот МЈ од Алдинци, се здобиле со тешки телесни повреди, веднаш биле пренесени во клиничката болница во Битола, каде биле хоспитализирани на одделението за интензивна нега во длабок шок и травма. Двата пациенти дојдоа во тешка состојба, во политравма и во тежок хеморагичен шок. Заедничко за двата пациенти што имаат повреди на десна бутна коска и едниот пациент што беше првично примен има повреди на глава, значи крварење во глава, има воздух во глава, има оток на глава, има повреди на синусите внатре во глава, има контузи, значи нагнетување на граден кош, како што кажав и скршеница на бутната десна коска. Вториот пациент, последователно што го примивме, тој дојде во потежок хеморагичен шок, меѓутоа нема повреди на глава првично, нема граден кош, нема абдомен како и претходниот, има десна бутна коска, како што кажав, политравма, па ќе видиме, нашите инвестигации продолжуваат. Во болницата присутни беа и роднините кои беа потресени од случката. Не можам да го опишам ова и да не дай Господ на камен на дрво да го се деси. Ова шок и голем шок. Што може да направим? Не може би ништо направим. Дојдам да видим и се јаве са вајде едно друга, че ми ли вака и вака. Тому се јаве на тој брато, Рамис, тој работи во социалното, дека детето и невестата му повгинува. Ајде го дојдам да видиме малце. Полициската истрага треба да утврди под кои околности настанала сообраќајната незгода, а со обдукција треба да се прецизира причината за смртта кај починатите. Увид извршија јавен обвинител, вешто лице и увидна екипа, а врстелата на починатите е наредена обдукција.